Централниот настан на одбележување на празникот Богојавление во општина Чешиново-Облешево се одржа на мостот кон селото Теранци, каде се собраа поголем број граѓани од ова и другите населени места. Тие дојдоа да го видат чинот на потопување на крстот, како и момчињата кои храбро влегоа во студената вода, продолжувајќи ја верската традиција. Стојанче Ристов беше најуспешен меѓу 22-цата кои скокнаа по Светиот крст во водите на Брегалница. Оваа година ми е прв пат како се фрлам по крсто и за прва среќа, за прв пат го фаќам. Годината очекувам да биде берикетна, да има здравје, среќа, љубов, се по ред. Ристов доби подарок од Македонската православна црква, а од општина Чешиново-Облешево годинава наградата беше икона од Богојавление, што лично му ја предаде градоначалникот Горанчо Крстев. Како градоначалник на општина Чешиново-Облешево, на сите православни верници и го честитам големиот христијански празник Богојавление и Водици и посакувам многу среќа, успех, љубов и здравје во оваа година. Освен на мостот кај Теранци, одбележување на празникот Водици во општина Чешиново-Облешево со одделна црковно-верска церемонија се одржа и во Чифлик, каде крстот го фати Васе Нисов, а одбележување имаше и во населените места Спанчево, Соколарци, Кучичино и Жиганци. И таму најуспешните во скокањето по Светиот крст, како подарок од општината, добија икони.